Нов фекален колектор на булеварот Видео Смилевски Батово, реонски центар Аеродром. Инвестицијата е вредна 27 милиони денари, а треба да заврши за околу 3 месеци. Инвеститор е градот Скопје. Особено за овие згради што сега ги гради компанијата Џевер Холдинг, меѓутоа ќе го реши проблемот и на многу околни згради. Значи, иако навидум изгледа дека се почнува инвестицијата заради нив, сепак при развојот на проектот се најде начин и потреба да се реши и фекалната канализација на поголем број на објекти, односно згради во околината, овдека во реонски центар. Фекалната канализација е долж булеварот Видео Смилевски Бато, почнувајќи од булеварот Февруарски поход до булевар Србија, во должина од 771 метар. Ќе се постави фекална канализација со диаметар на цевки од 800 милиметри. Длабочината на оваа фекална канализација во најдлабокиот дел ќе биде некаде околу 6,5 метри, а во најплиткиот дел, кај што ќе биде кај булевар Србија, некаде 5,5 метри. Ова е еден многу значаен проект за нашата општина. Инаку, општина Аеродром веќе ја направи секундарната фекална канализација во делот на реонски центар. Со изградбата на овој фекален колектор, секундарната фекална канализација ќе се приклучи со овој фекален колектор и така да ќе биде во функција на сите оние нови објекти кои што се градат во реонски центар Аеродром. Со реализација на овој капитален инфраструктурен проект ќе се решат проблемите од овој вид за жителите од овој дел од градот.